Аерозагадувањето во Тетово и натаму е алармантно. PM10 частичките постојано се над максимално дозволената граница. Најзагадено е во вечерните часови кога и најмногу се чувствува зачаденост во воздухот. Локалните власти пак продолжуваат да бидат незаинтересирани за сериозниот проблем со загаденоста на градот. Попусти остана апелите на граѓаните и на еколошките здруженија за донесување мерки за состојбата. Пораките пак на онколозите се повеќе загрижувачки. Воздухот и како велат влијае на порастот на малигните заболувања. Кога имаме, да речем, малигна алтерација на множување на клетки. И кога ќе се множат тие патолошки клетки, што стануваат патолошки поради влијание на надворешни фактори, како што е аерозагадувањето, па плюс и внатрешни фактори, како што е генетиката, нели? Тие знаат да напредуваат во карцином. Аерозагадувањето како надворешен фактор највеќе има влијание во појава на малигни заболувања на белодробниот систем, а не се исклучок воопшто и на дигестивниот тракт и на урогениталниот тракт, така да стварно е загрижувачки овој проблем и стварно мислам дека треба да се реши. Тетово останува да биде на врвот по загаденост во Европа. Деновиве британскиот весник Guardian објави податоци од Светската здравствена организација за најзагадени градови низ Европа, исклучувајќи ја само Турција од листата. Во 10 градови со најзагаден воздух во Европа се наоѓаат дури 3 града во Македонија, по еден во Босна и Херцеговина, Црна Гора и Бугарија и 4 во Полска.